Će plati dve nedelje pred Mitrovinu. Eve, dojde Mitrovin, pari, nema. Aj će mu reći koliko, koliko ima neka daj. Ajde, dobrike, ne? Ajde, dodi me. Zgotovene sam se da trgneme, malko me počeka. Ama, što da pravam, ne se ode takav crkva, da vidim pak poskurata je zidov. Svik je zidov, ajde se ga dobudi me, zemi i ti nekoja parička i ajde dodi me. Vidi, ženo, ubolo ti što se gotoveše celo vreme, ama ja se mislev i rešiv, čekaj. Što? Rešiv denes da ne odam v crkva. Što reče? Jas nemam vreme za gubenje i po crkvi odenje. Jas imam rabota. Ću odam i će si gotovorem dućanom. Ama, se slušaš ti što zboruješ? Na vakov den? Vakov, takov, jas nemam vreme za gubenje i po crkvi odenje. Razbra, kje odam i će si gotvoram dućanot. Što reče? Kje odam i će si gotvoram dućanot. Dućanot će gotvoriš? Da. Ama što ti je tebe? Na vakov golem praznik. Dućan će otvoriš. Site v crkva, gosti čeka. Ej! A mi na srećelo oro se vije. Koji će ti vleze v dućan? Eve, koji će ti vleze v dućan? Aj, što je praznik, praznik. Duri i da saka neko nešto da kupi, nema da dojde v dućan, zato što nema ni da pomisli do magine deka na vakov den nekoj otvoril dućan i rabot. Ako treba, nikoj neka ne vleze. A mori, ženo, ti kako da ne znaš, rabotava ne je samo kupovanje, prodavanje, u dućanu ti ima i drugi raboti, premesti, razmesti, preredi, naredi, razbiraš li? Ajde. Aha, i tok mu deneska, a? Tok mu deneska premesti, razmesti, a? Ne, nemoj ova nešto, ne davam i dotuka bidva. Jas ti rekov, ne odam i dotuka bidva moje to. Rabotava, ženo, ne saka molitva, saka motika. Ti teknuva, da gledaš na grneto, mu se gleda dno to. Gledaš koliko dožnici imame. Slušaj, domakin, poslušaj me ubao. Na svetecot, čest da mu napravime. Taka treba, ne li? A ne daj Bože, i nešto lošo može da te snajte. Na vakov praznik da rabotiš, greota je. Grevo to ostavi mi go mene, a ti odi kada što se trnava. Ajde. Ne. Se zboruvam. Ama ne znam zašto zboruvam. Odi. Od ovde će vleze, od vamo će izleze, od ti prazna vreća proso ne drži. Odi. Će odam. A ti, ako se premisliš, znaješ kada je crkvata. Odi. Grevot je tvoj da znaješ. Majkata, svekoj den crkva odenje. Što je ova rabota? Nema druga rabota, izmisluvat praznici i sveci. Majkata. Neka odi. A za mene ić gajde da ne mere. Ić. Zašto ako pravam grev, jas sami otke se nosam so grevot. Ha, mora ovo crkva da se odi. Nema ovo koji da vlizi. Ta meni će mi kaži. Nema ovo koji da vlizi. Ajte vidimo da li ima ovo, nema ovo koji da vlizi. Stoj, nek ja vidim, pa baba Ratka će biti tamo. Moraš u narod s njima da znaš. Pa ja bih.
dobar den, za mnogo godine da je praznikom. Ajde, srikan praznik. Zarno za uvamo, pa će se vidimo na srecelo na oro. Ajde. Ajde, zdravlje. Dobar den, za mnogo godini praznikom. Ajde, Ilija. Ajde, ajde, Arno, ajde. Ubamo sa Arno, ajde, ajde, prijatelj. Dobar den, Janko. Zdravo živo, Stane. Dobar den. Zdravo živo. Aj, za mnogo godine neka je praznik. Neka je. A vi je, kada je vaka doterani, na svatba? Tebe ušte prašuvaš, be, Janko. Pa ne znaš što dene, dene se Mitrovden, si te v crkva odat. A, čekaj, ti ne odiš? A bre, ne to, a? Ti ki stoji na kajte? Aha, sam ti odi v crkva. Стојна веќе пее молитвата, а јас не, јас ќе го отворам дучинот, имам некоја работа таму. Деве, Јанко, дотаму ли дојде работата на денешен ден, на Митров ден ли да работиш? Па кој ќе ти влезе в дуќан? Па денес сите в црква одат, па потоа насред село оро се вие, па гости се чекаат. Кој ќе ти влезе в дуќан? Како бре, кој ќе ми влезе без Стојане? Па не живеат сите луѓе во место во наше? И не празнуваат сите денеска? Па, сети ги некој ќе дојде друго место, ќе купи нешто и друго, ти кажам. Не, туку ми делете многу ум тука на патот, туку одете кај што се трнале, ја да си го отворам дуќот. Ај со здраве. До таму дошла работата на Митровден да работи. Добре. Е, не, наситен еден, малку му се парите, па и денес ке работи. Ох, пуста стои на бре, ќе умре од срамо и жената. Шо, катил човек бре, ќе беше оној бре. Ке работа, ке работа од денеска. Živ човек нема, како чума да поминувам из место. Лако, ќе си почекам. Може ќе помене некој ќе му притреба нешто. Мора од кај мене да купи, друг дуќан не го отвори. Дај се седнам тоа. Нема го да помене. Ајде, бојам, бојам. А Илија денот? А ви не, ајде го живо. Шо треба? Имаш сол? Добре. Сол имаш? Имам. А брашно? И брашно имам. Шеќер? Имам. Имаш? Шо ти треба се? Од сите три по две, три кило. Ајде. Чекай ме, пријателе. Не бива тоа така. Или по две, или по три кило. Кажи, а? Две, три, бе, пријателе, две, три. Ќе ти дадам од сите по две и пол кило. Бива? Бива, бе. Бива. Ајде, чекай, почекай. Значи, прво шеќер. Да, да, прво шеќер. Шеќер, еве. Ни мора е тоа, ма и неизиното нема да биде. Шеќер. Ај. Еве ми ти шеќерче. Ова шеќер е шеќер. Две и пол. Две и пол, добро. Сол. Сол, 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 сол. Еве ми ти сол. Две, три кило сол. Две и пол, рековме. Две и пол, две и пол, да, да. Сол, брашно. И брашно, две, три кило и готово, ај. Еве, брашно, две и пол кило, ама малку ти е брашно, ама ајде, со здраве да си гладиш. Е, са друго, треба нешто друго? Не треба, бе. Чекай, бе, чекай, треба. Шеќерчки ја имаш? Имам. Сакаш бели или шарени? Шарени би, од уније шарени убави. А, тие, тие, тие. За дечија да ви. Знаеш како играва ние? Сладки, вкусни, а? Кај ти се дечината? Па, два, 13 години. А, тама. Леле, колку ќе си израдува ти, бавите на тато ти. Еве, ти кладов четврт. А, видиш, видиш се сувај. Да, видиш. Леле, а? Ама, леле, глуба. Друго да не сакаш? Не треба, доста е тоа, пријателе, и да бегам дома. Ајде. Бидејќи шервијет од ми, треба да биде готов. Не, шест, шест гроши, шест. Шест гроши, е? Да, добре. Еден, два, три, четири, пет, шест гроши. Ајде си ме жив, ајде. Ајде, ај се здраве. Ајде, поздравија домаќинката.
Gledaj da. Če dođi, če dođi. Ne malo, mušteri mene će mi kazuvali. Evi u šeden, evi u šeden. Ajde, ajde. Bujrom, bujrom, prijatelj, ajde. O, za mnogo godine, Janko. Rikenderov da je, sveti Dimitrija zdravija da dava. More Arno što te najdoh otvoren, inako od doma će te vikao. Znajem ja, znajem. Šo treba, prijatelje? Šo ne treba, bre, Janko? Djumčevoj će mi go napolniš so maslo. A, će napolniš. Ajde. Čekaj, počekaj. Setnem ke mi turiš jedno poloka... Sol. Dobro. Tako, sol imaš. Zetino, za što ti je? Zetino, treba da zapražime nekoje ribče, bre, Janko. Tako, tako je. E, tako, spolajte da se žifi. Evo, poveli, pazi da ne gusturiš. Mnogo rabota, bre, Janko, be. Mnogo gajnina, be, prijatelje. Čera trebaš da ispaza ramama... Nesta sam. Šekerčine imaš od šarenite? Imam. Čekaj, prvo. Solta. Eve, solta. Šekerče od benetiraša? Od šarenite, Janko. Če mi dojdat vnukite? A, svega, svega. Če mi dojdat angelčeto i miličeto? Šekerče koliko? Šekerče, daj mi 100 drama, daj mi. Eve. Tako. Od... Vidi še suvaj. Od leblebijata solena imaš? Imam. Koga ti je pečena? Došti, došti. Eva. Ajde, daj mi 200 drama. 200? 200. Da li ti je mnogo? Daj da probam, ne je mnogo. Uba, uba si izpekao, uba. Eva mi se tako. Sada, što pravim? Da te zapišam? Piši, Janko. Ajde. Da si mi živ i zdrav. Udi, kad te zapišem se. Ajde da si mi živ i zdrav. Spolajte, Janko. Spolajte tebe. Ajde, pozdrav i doma. Ajde. Spolajte. Ja malo pušteri. Mije će mi kazivati. Aj, kaj je do svega? Kaj je do svega? Kaj se matka vam u tamo? Ah, ko će ovatam bez ovako burava? Jednaš pogleda mu dama kaj ding, ding, ding. A, šo misli to? Nasluge to? Cijel den će ne čekat, crkva će se molat i mi će čekat, nije da ga ograbime. A, da mi pa... A, ko praviš me tu krasno, nije jedan? A? Aj, i Buda, a me Buda lajden be, a me duša tak nizgaske mi je i staješe. Napolni gakite, a? Koj be gi napolni gak... Ne be, ne, ja, ja, a, ne, ja su, čekaj be, da te prašam ja s tebe, kaj beše ti do svega, a? Šo misliš ti? Luge to cijel den ke sedat crkva i ke ne čekat nas da gi ograbime, a? Slušaj, prijatelji, ti mene dodeka me čekaše, jaz go pominav celo selo. Se razgledav, pominav niz dukjanite, živo pile nema, prijatelje. Site se na služba vo crkvata. Ние можеме сега веднаш да слеземе доле и да се завршиме работа. Значи многу сакам кога слушам вака убај работи. И многу сакам кога има вакви големи празници и кога ние можеме вака слободно да се шетаме в село и да се крадиме колку ни сака душа. Така. Зашто? Ајде, ајде да побрзаме да стигнеме во селото. Ајде. Ајде, ај води ме кај беше ти. Ајде. Ајде. Ајде по мене. Бри, мајка. Ни пиле, ни пердув да прлета камо ли чо. Тие двајца помина, шо помина, кога да ме залажат и толку.
Ајде бе, пријателе, ајде бе, камбаните ќе почна да бија додека стигнеме во селото. Што е? Што е ова бе? Што бе? Што ти е тоа во рацете, тој пиштол? Будала еде. Ако сакаш да знаеш, ова не е пиштол, туку ова е кубура. Кубура ли е, пиштол ли е, што и да е, трни го мојве очи да не го гледат. Добро бе, може ќе не затреба да пукнеме малуш. Слушай, пријателе, ние сме кратци, не сме ние убици. Затоа трни го сега да не го гледам и да побрзаме во селото, додека нема никој. Значи, како што велат и во песните, со конји да не тропаме, со пушки да не фрламе, така? Ајде, како и да? Епа, сега тогаш, јас ќе си го скријам овај кубур тука во каменјава. Така? А сетне, која ќе се вратиме, јас паќе си го земам. Ајде. Им речео ти, никого нема, а? Ами преска кога поминав... Шо преска, бе? Шо преска ми овој ќуток од тука шо грчи? Ама преска кога поминав, никого немаше. Ја не знам што бар овој безбожник на денешен ден да отвара. Ове, знаеш шо ти, која ќе поразмислам вака пубо, многу арно ни се погоди овој шо задремал тука и шо остави отворено? Оти не треба ние сега да кршиме, да лупаме тука, нити катира нари, нити од озгора да се качуваме. Имаш разбираш? Право, пријател. Сега, кроце, кроце ќе си влезиме внатре и се ќе му соберимо од дуќанот. Разбра? Види го како сладко си спие. Е, знаеш што? Не треба се да му собираме. Прво ќе видиме колку пари. Ако има многу пари, му ги земаме парите и вид виделија ваќаме. Не, пријателе, ќе земеме се што можеме, зашто само парите, се ќе земеме таму Аби, што има се. Чекай! Ти ќе одиш и ќе го треснеш по главата. Тој ќе се дамлоса и ќе падне доле. И ние ќе земеме се од штраната што има. Абе, оти јас да го треснам, тресни го ти. Јас ќе му земам. Што ти да не го треснеш? Па јас парите ќе му земам. Добро, јас ќе го треснам. Ајде. Ајде да побрзаме да не се разбуди. Ама дупка му направи. Кажи да ти е милина да го слушаш еден глас, но губо пееш. Ајде на едно кафенце. Не, не, ајде, ајде. Не, сега не.
празни гости ќе ви доаѓаат, и така, вам и нам ќе така, ви доаѓаат, така, да одам да ги пречекам. Арна, така. Така. А да одам и да го соберам оно и оно и мојото дуќано. Е, да го соберам. Абе, ние ќе дојдевме со тебе, ама до цвеја, нели да, домекина? Да, па, така, не, не. Ќе почна да одат гости, па не, треба да ги пречекаш. Така е, така, така, така. Чекајте се вие гости, јас да одам побргу, ќе го види некој, ќе му се смеат и нему, и мене, и на... Така, така. Ај, и да му кажеш дека не се права такви работи. На ваков ден се не се работи. Не, не. Ке му се удри од глава. Е, така е. Шубаво е, така. Кажа. Е, колку пати сум му кажал, еднаш ли му е кажано? Ама не, не слуша. Е, ова ќе му го кажам, ќе му се удри од глава. А, ќе му кажа. Ајде, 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 зарно и за многу години дај денот. Амин, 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 тука го. Спие, спие, ами ке спиеш, ке спиеш. На ваков ден муштери да не сакаш. Ајде, станувај. Домакине? Домакине? Леле. Леле, го отепале. Го отепале. Мртов ја. Го отепале. Домакине! Ей, ей! Леле, жив ја. Жив ја. Жив си, домакине. О, фала ти Боже. Фала ти Боже што не го зеде пред време и ќе ме оставе ше без домакин, леле. Доста, мори, доста, не викај, ќе те чуи некој ќе пукне резил из место. Како да не викам, крени ме, крени ме, ќе викам, ајде, ќе викам, нека слушнат сите. Оле, ме, ќе ме, ќе боли. Чекај да видам главата, чекај да видам. Леле, крвој, има, крвој, да, сточето, сточето. Да те измием и да те преврзам, домакине. Каде, каде, не, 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 не. И да си одиме. Чекај, полека, полека, одиме. Оди ти дома, оди ти дома, пречекај ги гостите. Јас ке постарам овде уше малку. Срамота е вако овде за заплелуѓе. Срамота е, срамота е. Сите ке знаат зошто. Да одам, бе. Не, не, ќе одам, ќе одам. Ќе одам, ќе почнат гости да доаѓат, ама нешто да ми ветиш пред да одам. Кажи. Утре рано. Ама рано да не те види некој. Кога е сам попот в црква. Да отидеш в црква, да се исповедаш пред попот. Кај додам рече? Црква. Што да направам? Да се исповедаш. Е, зошто? Леле, зошто? Уште бе прашува, зошто? За гревот што го направи. Добре. И за тоа да ти добре прости, да ти простат тоа што доста, не... Доста, мори ми ја пукна глата. Како да не... А, за името Господово што не го славиш колку што треба. Од. Не разбра. И нека слушат. Ако не отидеш... Не доста. И не ти кој куќе викам цело село да чуе да ти се смее. Оди сега, оди, остави ме мене тука мате да се. Е, чекај. Само уште нешто да те прашам на толку зборување, на толку викање. Кажи. Зошто го отвори дуќанот? Зошто? Е. На денешен ден. Е. Митров ден. Е. За ум. А, за ум. И? Ти дојде умот? Ми дојде, жено. Ми дојде. Еве, ти ветувам дека никогаш поеќе на овој ден, Митров ден, и на било кој празник нема да работам. Моја рака нема да го отвори дуќанот. Моја нога нема да стапни во дуќанот. Така, домакине, ај сега ти... Можеш ли да спастриш ова сам? Можам. Е, така, прибери, прибери, па дојди се, а? Испастри се, да не те видат, избриши оди се овде. Пречекај ги готите, оди, ајде. Ајде, и ти по мене, ајде. Оди, оди, оди. О, Господе мој, о, Господе мој, личен и преличен. Ти ветувам, Господе, дека никогаш повеќе, никогаш повеќе на ваков ден нема да работам. Ова ми е прв и последен пат што работев на ваков ден. Прости ми, Господи.